Министерот за надворешни работи Тимчо Муцунски побара широк национален консензус за позицијата на државава пред Брисел и Софија, останувајќи на позицијата дека Македонија ќе продолжи да бара гаранции пред да донесе уставни измени. На оваа позиција реагираа пратениците од ДУИ, според кои неносењето на уставните измени ќе ги влоши меѓуетничките односи во земјава. Од ден на ден вие ќе ги замрзнете, значи ќе ги расипите тие меѓуетнички односи. Министере, действувајте добро. Променете го уставот. Но јас дојдов да поберам најширок возможен консензус и ниту еднаш вие бевте првиот кој што спомна разлика помеѓу македонци, албанци, турци. Рековте вие ќе се зголемат други апетити. Не знам на што мислите, но не верувам дека македонците и албанците така лесно може да се разединат. Нема потреба да зборуваме за зголемување на апетити, за влошување на меѓуетнички односи, затоа што јас сакам да верувам дека ово општество е созреано. Муцунски најави дека веднаш по формирањето на новата бугарска влада, Македонија ќе започне диалог за сите тековни билатерални прашања, вклучувајќи го и спорот. Но посочи дека позади македонското барање за гаранции веќе застанале и председателот на Европскиот совет Антонио Кошта, како и министерот за надворешни работи на Белгија Максим Прево, кој исто така изрази пофалба за реформската посветеност на државава, наспроти изјавата на известувачот на Европскиот парламент за земјава Томас Вајц, дека немаме суштински реформски напредок. Јас кога велам државата напредува врз основа на реформска агенда, говорам врз основа на информации за еволуциони периоди добиени од Европската комисија, кој што ни вели имаме во последниот период, по периодот на завршувањето на локалните избори, значителен напредок. Не можам јас да измислувам дали е така или не е така, значи се повикувам на релевантноста на информациите од Европската комисија и по моје гледиште може да се согласиме, да не се согласиме, но изјава на министер за надворешни работи на Белгија е многу значајна за нас. Според пратеникот од СДСМ Димитар Ковачевски, дали владата ја говори вистината или известувачот Томас Вајц за тоа дали имаме напредок во реформската агенда, ќе се види во следниве месеци, кога 45 милиони евра од Европскиот план за раст ќе треба да бидат ослободени за земјава врз основа на исполнетост на реформите.